Побавно се смириш. Ќе умреш, ако ќе умрам. Побавно да не збориш. Беле, звони полиција. Не збориш. Звони. Не збориш. Ти си ме ранил. Нападнат пред неговите малолетни деца. Мехмет Осинов од Берово сведочи за инцидентот кој пред два дена се случи кај Мирјанина црква. Вели дека пред голема толпа народ и мали деца бил нападнат со камења, со што се здобил со видливи повреди по неговото тело. Безмилосно, колку бесчувствено, колку нечовечки се тоа случи. Покрај мене беше малолетно дете, мој син, 14 години. Во снимките ќе видите колку други мали деца има, колкава маса на малолетни деца има и они сето тоа го сторија пред очите на малолетни деца. Да, јас сум цел искаменован, значи сето тоа го направија со голи раце, ја немам ни еден удар, све е тоа направено со камења. Ќе ви дадам ја слики како изгледа моето тело и тоа се удари све со камења. Значи, сакам да ги снимате тука камења, имаме камења потешки од 10 килограми, значи тоа не се ни камени, тоа е скала. Дециден е дека знае дел од напаѓачите и додава дека според него нападот е претходно испланиран во точно време, во точен момент. Сцениран напад во точно време, кога немаме струја, кога агрегатот од кој користам електрична енергија беше више угасен, ние на заминување, во точен момент, значи, не нападна, со камења маваше, значи, сето тоа беше страшно. Ја чисто сумњам дека не е тој сам во сето тоа, меѓутоа во интерес на понатамошната постапка, ја во моментот не сакам да спомнувам, нели, ни имиња и се друго. Они одат во многу градови, држат Луна парк, кај што одат многу млади луѓе, многу млади деца и сега во моментот сакам само тоа да го изјавам. За инцидентот се запознаени, вели, сите институции и очекува во периодот кој следи да се преземаат соодветни мерки за негово решавање. Овој проблем се запознаени повеќе институции, со кои институции више сум ја и на суд, па сето тоа ќе видиме како ќе заврши. Значи, не постои институција во државата која не е информирана и запознаена со целиот случај и тоа подолг временски период. Настанот го имаше и во билтенот на СВР Штип. На 12.5.2024 година во 17 часот и 2 минути во СВР Штип е пријавено дека во близина на манастирот Света Недела во Штип бил нарушен јавниот ред и мир со физичка пресметка помеѓу повеќе лица. Според пријавеното, околу 17 часот, лицата со иницијали БР, МР и НР, државјани на Република Србија со привремен престој во Радовиш, поради нарушени меѓучовечки односи со лицето со иницијали МУ, 45, од Берово, по претходни закани го нападнале со тврди предмети, известија во текот на вчерашниот ден од полицијата.